Осум децении Црвен крст Охрид е синоним на посветена работа за доброто на заедницата и пример за општествено делување. Во благородната мисија на организацијата вградени се генерации хумани охриѓани кои несебично дарувале дел од своето време, живот и кариери на активности за помош и поддршка на оние на кои најмногу им е потребно, на ранливите категории граѓани, социјално загрозените, маргинализираните, на лица со тешка животна судбина, погодени од несреќи и непогоди, стари, изнемоштени. Од основањето во 1945 година па се до денес, оваа организација е жив сведок и активен учесник во сите кризни ситуации, здравствени, социјални, природни катастрофи, но и секојдневна потпора на многу семејства. Дел од Црвениот крст Охрид е и службата за спасување на планини и непристапни терени, со што безбедноста на градот како туристичка дестинација се издигна на исклучително високо ниво, неопходно за развој на современ туризам. Со своите активности и дела изминатите осум децении, Црвен крст Охрид несомнено е еден од најпозитивните примери во заедницата и инспирација за хуманост и солидарност кај луѓето од сите генерации. Признание за хуманост и општествено делување Охрид Ньюс доделува на Општинската организација Црвен крст Охрид. Успешна приказна, секоја успешна приказна во Црвен крст започнува со волонтерите, со вработените во стручната служба, но толку е таа успешна приказна, да се стигне до успешноста на една приказна, на една активност, на една акција, е навистина комплексна работа, поврзана со многу други фактори, институции, организации. Но во оваа прилика сакам да ги истакнам медиумите, кои што се линкот, поврзаноста со јавноста, а тука пред се го истакнувам Охрид Ньюс, кој што навистина не само минатата година и години наназад нема активност, нема настан што Црвениот крст го организира, а во интерес на заедницата, што Охрид Ньюс не го пренел, не го информирал за него. И заради тоа навистина е инспирација и за волонтерите, мотивација за сите оние кои што делуваат во нашата средина и кои што можат да го подобрат животот во заедницата. Благодарам на Охрид Ньюс, благодарам на сите што не препознаваат и повикувам да навистина во ова време, невреме, да сите бидеме хумани и да допринесеме, односно придонесеме да нашата заедница биде подобро место за живеење и да немаме веќе сиромашни. Благодарам.